Да ви кажам, да Ипо имаше струја, се беше функционираше се одлично. Дојдов во пет Ипо, бидејќи имав работа тука, беше мрак, темница. И дојдов да видам дали има некоја скопка панната. И дојдов во сандучето, темницата, извадени беа жиците, сешени и сато беше изваден. И после се јавив Кетина во општина, пријавив да му кажам дека извадено сандучето е. И сечени каблите. И тој пријави полиција, дојде тука полиција и изврши увид. Слика ја све. Се сумневаме дека е ова намерно направено и то полиција да го тлучи што на понатаму и срагата.